75-годишниот Воислав Младеновски од Прилеп скоро цела деценија се занимава со органско земјоделство, односно произведува исклучиво органски производи, без да користи ни грам хемија. Тој произведува органски грав, грашок, пиперки, тикви, домати, краставици, компири, кромит, лук, а одгледува и аронија, бере органски јаболка, сливи и круши. Работи заедно со своето семејство, има обработлива површина од 5000 квадратни метри и секоја година има повеќе од доволно род. Со органско земјоделство започнав да се занимавам пред десетина години кога заминав во пензија. Воопшто не ми е тешко. Работата ме исполнува, а задоволството е неописливо тогаш кога природата ќе ме награди со голем род. Со семејството живеевме 10 години во Австралија. Јас и сопругата добиваме и странска пензија, така што не ни е дојдено до барање начини на заработка по секоја цена. Раскажува Младеновски. Тој вели дека понекогаш продава храна во мали количини и на луѓе за кои е сигурен дека не ја купуваат за да ја препродаваат. Продавам органски јајца од кокошка, а понекогаш знам да продадам и по некоја вреќа компири, јабулка или грашок. Тоа не е некоја голема заработувачка, ама понекогаш е убаво да се подмират некои трошоци. Тешко е да се биде земјоделец, искрено ви кажувам. Во летните периоди честопати снемува вода, реките пресушуваат, планинските извори го намалуваат капацитетот, исто така се појавуваат штетници, а јас не сакам да користам никакви средства за да ги уништам. Вели Младеновски.